Додека надлежните упорно ја туркаат реформата за дигитализација, во земјава се уште има училишта каде наставата се одвива во субстандардни услови. Македонската младина се образува во услови кои воопшто не се достојни. Таков е примерот со учениците македонци од Непроштено. Настава следат во барака, со стари тоалети надвор од училиштето, без интернет. Иако оваа барака позади мене воопшто не личи дека е образовна институција, сепак ова е подрачно училиште во селото Непроштено, каде учат учениците на македонски наставен јазик од 1 до 5 оделение. Двете наставнички кои ги учат децата не сакаат да зборуваат. Оти со години велат, ништо не е сменето. Ниту пак има позитивни сигнали дека учениците ќе добијат подобри услови. Во секторот за образование при општина Теарце велат дека надлежните во министерството треба да научат дека одлуките не можат да ги носат сами, без соодветна анализа и се додека реформите се воведуваат без консултации со самите училишта, наставници и родители, ефектот нема да биде постигнат. Каква дигитализација се најавува кога до некои училишта во руралните средини нема ниту линија за интернет. Земаме копија некој модел од било која земја, ќе го копираме, ова е добар таму. Да, ама колку подготовка, со какви предуслови таму е направено, никој за тоа не зборува. Ако овој модел е копија Словенија, дај да видиме кај е нашиот стандард, кај е словеничкиот стандард. Ние има училишта кај што и денеска, ако кај нас немаме, имат и полски и вециња. Немат интернет приклучок, некои се греат уште со дрва, некои немат реално грејење, има други проблеми. И сега ние наметнуваме нешто со е за нив скроз непознато и очекуваме резултати. Резултати ќе нема. Дигитализацијата е избрзана одлука, вели Реджепи. Ние сме земја која реално не може да се носи со оваа реформа. Особено проблем остануваат руралните средини. Не само затоа што многу училишта немаат интернет, туку и бројни семејства едва го крпат месецот за да се прехранат, а камоли да купуваат таблети или компјутери.